Центарот за управување со кризи известуваат дека на 29.4 извил пожар во дел од зградата на Факултетот за музичка уметност. Запалена била електрична инсталација на површина од 5 метри квадратни. Интервенцијата е извршена со едно противпожарно возило и 5 пожарникари. Како што известуваат, материјалната штета се проценува на 30.000 денари. Од јавното сообраќајно претпријатие Скопје информираат дека на 1 мај, меѓународниот ден на трудот, јавниот превоз ќе сообраќа по неделен возен ред. Железницата ќе работи со вообичаено работно време, а дежурни ќе бидат 2 билетарници. Од 7 до 14 часот ќе работат билетарниците на транспортен центар и таа во Ѓорче Петров. Тие информираат и дека од истиот датум жичарницата ќе работи 2 часа повеќе од сега, односно од 10 часот до 20 часот. Во периодот од 19 до 19 часот и 30 минути е последното возење од долу кон врвот, односно во 19 часот и 45 минути е последното возење од врвот надолу. Работното време е согласно со одлуката за работни времиња на жичарницата во период мај. Во пресрет на првомајските празници од јавното претпријатие Паркови Зеленило упати апел до посетителите на излетничките места околу градот да се однесуваат внимателно во природата, да не палат оган искарано отворено, да не фрлаат догорчиња цигари и да го соберат отпадот со себе и да го одложат во контејнерите за отпад. Од Скопската зоолошка градина споделја прекрасна вест. Добија нов член, бебе алпака. Нашата алпака Фелиција стана мама по втор пат. Дина, која се роди во 2021 година, деновиве доби сестричка. За малото бебе алпака се грижат целата фамилија алпаки, соопшти од зоолошката градина Скопје. Србин дивел на Скопскиот аеродром. На 29.4. во 5 часот наутро, меѓународен аеродром Скопје, полициски службеници лишиле од слобода српски државјанин затоа што во терминалната зграда го оштетил стаклото на заштитната врата. Тој бил предаден на полициски службеници од полициското одделение Петровец за понатамошна постапка, информираат од полицијата во дневниот билтен. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расте сни. Вечно ќе ја сакам во